Во овој период од годината, кога температурите постојано се менуваат, односно од над 20 степени Целзиусови дневните до 5 степени ноќните, се зголемува и бројот на заболени од грип и респираторни заболувања, а сѐ уште е актуелен и цревниот вирус, информираше доктор Андријана Лазарова од Детско одделение при Општа болница Кочани. Во моментот на хоспитално лекување имаме осум деца, со тоа што бројката се зголемува и паралелно е актуелна и патологијата што е карактеристична за летниот период заради одржување на високите температури, значи сѐ уште имаме цревни вируси актуелни со пролив и повраќање, меѓутоа започнува и респираторната симптоматологија, чести се веќе и гнојните ангини и акутните бронхити. Во делот на препораките за заштита, Лазарова додаде дека е неопходно да се внимава на исхраната, хигиената и да се внесуваат доволно количини на течности. Кратката препорака: заштита, хигиена на раце, пред сѐ заштита за цревните инфекти, исто актуелни и сега што е со жолтицата, хепатита, хигиена на раце е најважна, посетување на отворени простори, свеж воздух, внес на овошје и зеленчук и течности, соодветна посета на матичен лекар, а по потреба кога нешто не оди, ние сме тука. Во однос на појавата на епидемијата на жолтица, хепатит А, Лазарова информираше дека сите пациенти кај кои се утврдени симптоми на жолтица се препраќаат во инфективно одделение во Штип на понатамошно лекување.